Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитуван министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, Арјанит Хоџа, почитувана директорка на јавното претпријатие Национални шуми, Јулијана Николова, почитувани претставници, раководители во јавното претпријатие Национални шуми, почитувани присутни, драги пријатели. Овој настан денеска во атарот на село Теново, во општина Брвеница, ја потврдува нашата посветеност и определба за брза реализација на вонредната програма на јавното претпријатие Национални шуми, која има за цел да ги санира штетите од пожарите настанати од ова лето, како и дополнително да ги зазелени голините на планините, утврдени како редовна активност за пошумување. Сите овие активности кои што започнаа од вчера во Кочани имаат за цел во наредните две сезони, есенската и пролетната, во голема мера да ги обноват шумските површини што ги зафати огнената стихија. Дури 8803 хектари површини со шуми беа зафатени со пожарите и затоа по препорака на владата, јавното претпријатие Национални шуми донесе програма за пошумување со план за активности кои започнаа да се реализираат од вчера со почетокот на поволните временски и сезонски услови за успешна реализација на оваа програма. Со утврдените приоритети на оваа програма им се дава приоритет на ерозивните површини, површините во близина на населени места и во близина на водните ресурси. Со интензивното спроведување на програмата за пошумување ќе ги обновиме зелените површини, а со тоа ќе допринесеме и за подобрување на состојбата на земјиштето, за намалување или сопирање на ерозивните процеси. Владата ќе го следи активно овој процес и во секој момент, доколку се покаже за потребно, ќе учествува во дополнување на програмата на јавното претпријатие Национални шуми за посеопфатна и целосна успешна реализација на пошумувањето. Ова е исполнување на нашата обврска и грижа за поддршка на процесите на пошумување и обезшумените површини и за зголемување на зелените површини кои се од огромно значење за зачувување на биодиверзитетот, за здравјето на населението и за ублажување на ерозивните процеси и поплави. Оваа програма е нашиот потребен придонес за заштита и за иднината на нашата животна средина со сите потребни еколошки параметри. Есента доправа доаѓа и периодот соодветен за пошумување доправа доаѓа и како најдобар период за пошумување, за засадување на дрвца, сакам да апелирам до секој граѓанин што може да си дозволи да заседи дрвце и да даде придонес во здрава животна средина. Благодарам.